За подобро претставување на општината пред домашните и гостите од странство, како и пред деловните партнери и соработници, Кочанската локална самоуправа и годинава планира да набави репрезентативен материјал. За таа намена предвидено е од буџетот да се потрошат околу 170.000 денари, а набавката ќе се врши сукцесивно, согласно потребите на општината. За таа намена предвидено е од буџетот да се потрошат околу 170.000 денари, а набавката ќе се врши сукцесивно, согласно потребите на општината. Огласот за јавната набавка веќе е објавен и во него се назначени предметите што се бараат, а на кои би биле втиснати или на друг начин би ги содржеле официјалните општински символи. Набавката е поделена во четири различни делови, со кои е предвидено да се набават соодветни плакети и кадифени папки за нив, потоа метални плочки, фолдери, бројки, табла, лого и грб на општината, како и соодветни сувенири и трофеи, медали и пехари. Според условите во јавната набавка, таа е делива, односно можат да се јават повеќе понудувачи кои би учествувале со исполнување на условите за еден или повеќе делови од бараните предмети. Основен критериум за избор е најниската понудена цена, но потребно е да бидат задоволени и основните стандарди за квалитет на услугата и артиклите, што ќе бидат понудени како репрезентативен материјал. Исто така, како услов е и можноста на понудувачот да може да го испорача репрезентативниот материјал во период од 3 дена, сметано од денот на нарачката. Заинтересираните понудувачи можат да се пријават на огласот, што е отворен до 2 март.